Советничката група на Сојузот за иднината дава целосна поддршка на граѓанските организации кои бараат почитување на уставот и законите во земјава. Секој кој згрешил пред законот треба да одговара. И со овој став советниците од опозицијата настапија и на последно одржаната седница, велат од Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз. Тврдат дека нивните колеги од власта со вчерашната пресконференција само се обидувале да ја извртат вистината пред јавноста и да манипулираат. Да ги потсетиме колегите советници од ДПМНЕ дека советничката група на СДСМ и коалиционите партнери брои 10 члена, а не 11 како што они презентираат пред граѓаните. Да ги потсетиме ДПМНЕ дека на последната седница ниту еден, повторувам, ниту еден советник од редовите на ДПМНЕ не учествуваше во расправата по однос точките на дневен ред и немаше никаква дискусија. Да ги потсетиме ДПМНЕ дека половина и повеќе од нивните членови во Советот по однос на точката на дневен ред советнички прашања се изјаснуваа, цитирам: „Во име на граѓаните немам прашања.“ Од СДСМ им порачаа на колегите од ВМРО-ДПМНЕ да обрнат повеќе внимание на текот и работата на Советот пред да излезат да говорат на пресконференции, наместо да се служат со лаги и манипулации. Од ВМРО-ДПМНЕ пак и денеска со став дека СДСМ, наместо да се грижат за потребите на граѓаните, на последната седница тие одлучиле дека е подобро да се исполни нарачката на Заев и во Советот да глумат театар. Тврдат дека советничкото мнозинство на последната седница ги поставило сите прашања кои до нив ги доставиле граѓаните, меѓу кои: До каде е реализацијата на проектите за реконструкција на градските водоводни линии од проектот „Водоснабдување и одведување на отпадни води“, финансиран од Министерството за транспорт и врски, односно тоа се водоводните линии на улиците „Осми септември“, „Васил Главинов“, „Гемиџиска“, „Партенија Зографски“, „Киро Чучук“, „Јовче Чучук“ и дел од „Орце Шутев“, „Мицко Козар“, „Петре Приличко“. Кога ќе се наместат корпи за отпадоци пред општинската зграда? На улица „Белградска“ број 2, дали може да се постави летниковец? На улица „Рилски конгрес“, кога се планира да се реконструира водоводната линија од Болнички дол 2 до спојот со улицата „Тодор Јанев“? Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека наместо на денешната пресконференција советниците од СДСМ да се извинат за своите постапки, тие само потврдиле дека партискиот интерес им е поважен од интересот на граѓаните.